Во Виница, играчите на Лото 7 од Државна лотарија на Македонија очекуваат половината милион евра да слетаат кај нив. Велат биле лојални играчи и среќни луѓе. На сите нив очекуваната сума им е добро позната, што тие го потврдија и низ нашата анкета во овој град. Дали знаете колку изнесува фондот за 7 на Лото? 500.000. Да, обовезно, обовезно. Планирам сега, може и сега нагоре, кој кидам сега дуплата. Ништо не е чудо, да. 30 милиона или 500.000 евра? 500.000 евра. Надеж е така. Имам надеж да ако играм, зашо да не? 30 милиона динара. 30 милиона. 500.000. Сепак, клучното прашање е надежта и предизвикот цели 500.000 евра во животот. Што со толку многу пари? Па видите, према времето, кога да кажеме, нешто би уложили у нешто. 500.000 евра не е мала сума, тоа е голема сума. И добра. Па би уложили, например, да речеме, у некој бизнес нешто, било шо. Херката још се жидила, стани треба, на сино, он има куќа, ама, па, ако сака, и на него, дел, ќе подел пари годово. Еден син има, ја на внуците ќе купа по стан, у Скопје, ако има останат пари, по на кола убава и шо друго. На нуците, на децата. Ќе поделам хуманитарни цели.